Вториот столб на програмата предвидува повеќе мерки за враќање на правната сигурност на граѓаните, заштита на човековите права, но и враќање на кредибилитетот на институциите кои за жал во моментов се целосно дискредитирани: собранието, владата, судството, медиумите. Клучна цел на новата влада на СДСМ во оваа сфера е заедно со граѓаните да ја вратиме слободата, сигурноста и демократијата, а самоволието на власта да го замениме со владење на правото. Новата влада на СДСМ ќе спроведе реформа во извршувањето и во казнената политика со цел извршителите и инспекторите да не бидат бабароги кои што ги осиромашуваат граѓаните, собирајќи арач од нив, туку луѓе кои што ќе го спроведуваат правото во оваа земја. Секојдневно сме сведоци на присилна наплата на долгови за комунални трошоци, некои стари по 10 години. Овие присилни наплати на долгови кои што се практично застарени, најмногу ги погодуваат најсиромашните граѓани. СДСМ ќе ја прекине оваа практика и со законски измени со цел да се воведе правна сигурност во извршувањето. Исто така, една од мерките во програмата е да се намали надоместокот на извршителите со цел да не се зголемуваат трошоците при наплатата на долговите. Драконските казни веќе промовиравме дека ќе ги намалиме за 50% и инспекцијските служби ќе работат како превентивни органи кои кога ќе видат неправилност прво ќе изречат опомена, а дури доколку нема сообразување после тоа со напомените, со препораките, би се изрекувало во втор наврат казна. Во делот на човековите права ќе ги воведеме европските стандарди за човековите права и нивно почитување, и тука во еден широк диапазон на човекови права, почнувајќи од презумпција на невиност, право на слобода, еднаквост на граѓаните, правото на приватност, слобода на изразување и многу други човекови права. Ќе ја намалиме висината на надоместокот на нематеријалната штета за клевета и навреда, која што всушност со својата висина во моментот ја загушува слободата на говор. Новата програма на СДСМ предвидува мерки и за воведување на транспарентност на работата на институциите и воведување мерки за одговорна власт. Владата на СДСМ ќе спроведува дебати, но вистински дебати, во кои што ќе се соочуваат аргументите, и таа транспарентност и одговорност ќе биде особено нагласена во сферата на трошење на буџетските средства. Министерот за финансии веќе во донесувањето на буџетот за наредната година, значи нашиот министер од СДСМ ќе има обврска во текот на постапката за донесување на буџет да настапи јавно со тројца представници од опозицијата во вистинска дебата, да ги образложи аргументите зошто средствата на граѓаните ќе се трошат за определени намени. Во програмата се предвидени и повеќе мерки за враќање на независното судство, воспоставување на ефикасна администрација, ефикасно судство. Сведоци сме дека граѓаните се заглавени во лавиринтите на судскиот систем, дека е изгубена довербата во оваа институција која што е клучна за заштита на нивните права и интереси. Од тој аспект програмата предвидува повеќе мерки во оваа сфера. Една од мерките е намалување на судските такси со цел да се овозможи граѓаните да можат полесно да ја остварат својата правда пред судските органи. Ќе воведеме и специјализирани трговски судови со цел да се стимулираат инвестициите во Република Македонија и да се даде правна заштита во оваа сфера заради подобрување на бизнис амбиентот. Во рамките на реформите на јавната администрација предвидени се бројни мерки со кои што постапките пред јавната администрација ќе бидат пократки. Македонските граѓани ќе можат многу своји права да ги остварат по електронски пат, упатувајќи ги своите барања до институциите по електронски пат и добивајќи ги на истиот начин тие услуги. Нема да дозволиме шеткање на нашите граѓани од шалтер на шалтер, туку јавните институции ќе бидат задолжени по службена должност да ги приберат документите кои што им се потребни за граѓаните да можат да си ги остварат своите права.
Во делот на администрацијата предвиден е и стимулативен систем на наградување на јавната администрација, бидејќи нивната плата ќе биде врзана со растот на македонската економија. Јавната администрација треба да биде место во кое што ќе младите луѓе, кои што се солидни и спремни, ќе сакаат да работат и да придонесат за доброто на оваа земја. Во делот на медиумите предвидуваме законски измени кои што ќе остават простор за саморегулација на медиумската заедница со цел да се овозможи слобода на медиумите од политичко влијание. Новата влада на СДСМ веднаш по 27 април ќе престане со безумното трошење буџетски средства за медиумска кампања. Македонската радио и телевизија ќе ја претвориме од партиски билтен во професионален сервис на сите граѓани и силен идентитетски столб на Република Македонија. Во програмата која што денеска ја промовираме, предвидени се и мерки за борба против корупцијата во Република Македонија. Веднаш по освојувањето на власта, новата влада ќе направи целосна ревизија на Законот за јавни набавки со цел да се спречат тендерите скроени за фирмата Фаворит. Ќе бидат точно означени областите каде ќе се бодува квалитетот, а каде ќе биде примарна најниската цена, со цел да се зголеми конкуренцијата во постапките за јавни набавки и да се даде шанса на малите и микрокомпании кои често пати неосновано се елиминираат во постапките. Новата влада на СДСМ исто така ќе овозможи граѓаните да побараат специјална истрага од страна на државната ревизија за важни владини програми. Целта ни е максимално контролирање на трошењето на буџетските средства. Предвидени се и бројни мерки за враќање на дигнитетот на собранието, Уставниот суд и другите институции во кои што за жал граѓаните ја изгубија довербата. Ве поканувам да ја прочитате програмата, бидејќи по 27 април истата ќе биде преточена во владина програма.